Како што и претходно беше најавено, по истекување на рокот за доставување на нацрт амандманите, денеска во Законодавниот дом треба веќе да биде доставен текстот на овие нацрт амандмани. Денеска премиерот Зоран Заев информираше дека нема да има нови амандмани освен 4 постоечки, туку ќе се додаваат само амандмани на веќе постоечките амандмани. Тој исто така рече дека очекува инклузивност во процесот и од опозицијските пратеници, освен оние 8 пратеници кои што гласаа за отварање на Уставот. Исто така рече дека очекувал за отварање на Уставот да гласа и пратеникот Панчо Минов од партијата Громно, сепак вели дека натаму има уште 2 фази, уште оваа фаза за нацрт амандманите и за конечното усвојување на одлуката, и вели дека секој си има право на своја одлука. Како што кажав, нема да има нови амандмани освен 4 постоечки. Тој додаде и дека Охридскиот рамковен договор ќе биде вграден во уставниот закон и ќе потенцира дека овде ќе бидат и додадени барањата на осумината пратеници кои што гласаа во првата фаза. Може накратко да го чуеме овде премиерот Зоран Заев. Нема ништо спорно, како што реков. Стручната академската јавност оцени дека предложените насоки се во согласност со меѓународното право и меѓународните стандарди за човекови слободи и права, и особено со интересите на Република Македонија и нејзините перспективи низ евроатлантските интеграции, каде што еден од чекорите беше договорот со Република Грција. Оттаму нацрт амандманите заслужуваат подршка од сите пратеници, секако во име на интеграцијата на Македонија во НАТО и во Европската Унија. Нацрт амандманите, како што ќе бидат објавени, првиот дел е потребата на додавање дополнителен став во амандманите за потврда на македонскиот идентитет. И во амандманот 36 почнува со ставот: Републиката го штити, гарантира и негува историското и културно наследство на македонскиот народ. Членот 7 од Уставот го гарантира македонскиот јазик, и ова беше дел од инклузивниот процес на пратеничката група на ВМРО-ДПМН, и новата пратеничка група на ВМРО-ДПМН и Коалицијата за подобра Македонија, кој што е вграден овде. Вториот дел е во одлуката за стапување на сила во делот на влегувањето нова конечна спогодба, а тоа е стапува на сила од кога грчкиот парламент ќе ратификува спогодбата и откако грчкиот парламент ќе го ратификува протоколот за пристап во НАТО. Третиот амандман се додава само еден став, а тоа е: Републиката го почитува суверенитетот, територијалниот интегритет и политичката независност на соседните држави. За мене е многу значаен и самиот процес кој што како причина интеграцијата на Македонија во Европската Унија и НАТО се создаде во Република Македонија, и првиот исчекор е направен, двотретинско мнозинство е обезбедено за прв пат во Република Македонија по вакви важни прашања како што е Уставот. Да, посредбите кои што ги имаше премиерот Зоран Заев со новата пратеничка група, на која што нов координатор е Елизабета Канческа Милеска, и таа денеска кажа дека нивните барања се прифатени од страна на владата, дека ќе бидат вградени во овие 4 амандмани. Нивните барања, како што веќе е познато, се гаранција на идентитетот, вградување во член 49 од Уставот, прифаќање на одредба доколку Грција не го ратификува договорот и го попречува членството на Македонија во Европската Унија и НАТО, да се укинат овие уставни амандмани за измени и постепена употреба за името за внатрешна употреба, односно да се даде рок од околу 5 години за да се сменат сите оние потребни документи за внатрешна употреба. Таа исто така кажа дека целта е да се вклучат сите пратеници во квалитетна расправа за подобрување на договорот и дека очекува и другите пратеници да расправаат во оваа фаза од уставните измени. Овде може да ја чуеме и Канческа Милеска. Примената на името и терминологиите за внатрешна употреба ќе бидат согласно договорот, при што за сите официјални документи и материјали на јавната администрација за меѓународна употреба и за документите кои може да се користат и надвор од државата, прилагодувањето треба да се изврши во рок од 5 години
по влегување во сила на уставните амандмани. Документите кои се исклучиво за внатрешна употреба ќе се прилагодат на усвоените амандмани при отварањето на секое поглавје на релевантната област во преговорите со Европската Унија и ќе биде финализирано во рок од 5 години од тогаш. Да, по доставување на нацрт амандманите овде во законодавниот дом за 30 дена се очекува според деловникот да се закажат и расправи во матичните комисии, а потоа и на пленарна седница да се расправа за овие амандмани. За усвојување на предлог амандманите е потребно само просто мнозинство од 61 пратенички гласа. За последната фаза за одлуката е потребно повторно двотретинско мнозинство со 80 пратенички гласови, но и премиерот Зоран Заев како што најави дека овој процес најверојатно ќе се забрза, па некаде до втората половина на јануари ќе завршат уставните измени.